Добро вечер и добре дојдовте во празничното издание на играта на среќа Лото 7 на Државна лотарија. Се надевам дека сте во своите домови подготвени за ова најново лото извлекување. И се надевам дека сте ги уплатиле своите седум среќни броеви. Вечерва знаете дека играта за нашата седумка, која што изнесува 10 милиони денари, сума гарантирана од Државна лотарија. Но се разбира, тука ни е и нашата Џокер премија, која се зголемува од коло во коло, а за ова вечерашно лото издание, Џокер премијата изнесува над 4 милиони 700 илјади денари. И можеме да започнеме, само да ги поздравам овие три прекрасни дами кои што ми прават друштво во среќното студио на Канал 5 телевизија. Добро вечер за вас. Госпоѓа Елена Стојмановска Тортевска, вечерва во улога на претседател. И дали можеме да започнеме, госпоѓа Елена? Така. Добро ви вечер. Може да го започнеме и ова излекување, бидејќи се исполнети сите услови за негова реализација. Така, ви благодарам многу. Започнуваме веднаш после краткиот џингл. Ајде да видиме како играла Македонија. Вкупната уплата за вечерашното 85-то коло по ред е 2 милиони 464 илјади 140 денари. Има одиграно 82.138 Лото 7 комбинации. Фондот на добивки е 1 милион 232 илјади 70 денари и фондот за седумка, како што добро знаете, 10 милиони денари. Извлекувањето може да започне, топчињата нека паднат токму сега. Драги наши лото пријатели, ви посакувам многу среќа. Да видиме кои ќе бидат вечерва среќните лото броеви, што ќе ни донесат истите, дали можеби ќе славиме за нашата седумка вредна 10 милиони денари. Првиот вечерашен број е бројот 14. Започнуваме со бројот 14, заокружете го овој број. Ајде, одиме понатаму, на ред е вториот број. Ајде прво да го евидентираме првиот број. Така, 14. Продолжуваме понатаму. Вториот лото број е бројот 1. Заокружете го бројот 1. 14 и 1. На ред е третиот број. Го извлековме бројот 31. Заокружете го бројот 31. Одиме понатаму, на ред е четвртиот број. Го извлековме бројот 8. Заокружете го бројот 8. Веќе имаме добивки со четири погодоци. 48 четворки. Во исчекување сме на петиот вечерашен број. Го извлековме бројот 4. Заокружете го бројот 4. Овој број ни донесе неколку петки и многу добивки со четири погодоци. Продолжуваме понатаму. Шестиот број е бројот 6. Заокружете го бројот 6. Овој број ни донесе исто така многу петки и доста добивки со четири погодоци, како што гледате, шестка сѐ уште нема. Ова е последниот број за вечерва, тоа е бројот 19. Заокружете го бројот 19 и овој број ни донесе три шестки и многу добивки со пет и со четири погодоци. Ова се среќните броеви: 14, 1, 31, 8, 4, 6 и бројот 19. Добитната комбинација за вечерашното коло гласи вака: 1, 4, 6, 8, 14, 19 и бројот 31. И можеме веднаш да го проследиме неофицијалниот извештај, а извештајот ни покажува дека Со шест погодоци имаме три добивки со вредност од 80.727 денари. Со пет погодоци имаме 65 добивки со вредност од 2484 денари и со четири погодоци имаме 1416 добивки со вредност од 300 денари. А во следното коло знаете дека играте за седумка вредна 10 милиони денари, сума гарантирана од Државна лотарија. Честитки од мене до сите оние кои што си освоија добивка вечерва, неколку шестки, многу добивки со пет и со четири погодоци. Останатите кои што немаа среќа вечерва, нека не очајуваат, нека бидат постојано во игра, затоа што не се знае кога ќе биде нивниот среќен ден. Можеби токму следното коло ќе им донесе некоја фантастична добивка од нашите игри, играта Лото и играта Џокер, се разбира. Е, сега, пред да продолжиме со нашата втора игра Џокер, сакам само да споделам со вас една убава вест која што ни доаѓа од нашата онлайн платформа megawin.mk. Имено на Megawin се освои џекпот. Картите на среќата од Џекпот Cards на наш корисник му донесоа сума вредна над 2 милиони 700 илјади денари. Вклучете се во игрите на megawin.mk, можеби ќе имате таа среќа да станете добитник на некоја фантастична премија токму од оваа наша онлайн платформа megawin.mk. Доколку не сте се регистрирале, можете тоа да го сторите по завршувањето на ова наше лото издание, значи www.megawin.mk. Потребно е да се внесат само оние податоци кои што ете ќе ви бидат побарани и со самото тоа влегувате во светот на онлайн игрите на среќа. А ако сте пак љубител на инстант лотаријата, во тој случај можете да отидете до најблиското продажно место на Државна лотарија да си ја пробате среќата токму со нашите инстанти. Знаете дека со Инстант Лото Доме сладок доме можете да си освоите стан во Скопје. Сѐ уште го чекаме првиот добитник на стан во Скопје. Во прашање се навистина неколку станови, така што ете имате можност да си ја пробате среќата токму со оваа наша инстант игра. А доколку сакате да освоите 1 милион денари, тогаш можете да го гребате инстант лозот Макси Златна рипка или пак инстант лозот Остров на скриеното богатство. Со инстант лозот Фрути можете да освоите 400.000 денари, со инстант лозот Дијамант можете да станете добитник на 300.000 денари, со инстант лозот Бинго можете да си освоите 600.000 денари и со инстант лозот Урбан стил можете да станете добитник на електричен мотор. Затоа, отидете до најблиското продажно место на Државна лотарија и пробајте си ја среќата. Секако ве канам да бидете дел од нашите игри на среќа, од играта Лото 7 и од играта Џокер. Затоа можете да ги уплатите своите седум среќни броеви во најблиското продажно место на Државна лотарија или онлайн преку нашата веб страна loto.mk. Треба да се верува во среќата, да се биде во игра постојано, затоа што само оној кој игра, тој и добива. Не го заборавајте тоа, така што верувајте и вие во среќата и дајте и шанса на среќата, затоа што среќата е насекаде. Ние се радуваме секогаш кога се зголемува кругот на среќни добитници, како од Инстант лотаријата, така и од нашите останати игри на среќа. Затоа уште еднаш ве канам, дајте и шанса на сопствената среќа. А ние пополека стигнавме и до втората игра Џокер. Сѐ е подготвено за Џокерот. Најпрво да го погледнеме оној краток џингл, а веднаш потоа можеме да започнеме и со извлекувањето на шесте Џокер броеви. Но најпрво да се информираме за уплатата и фондот на добивки. Вкупната уплата за вечерашното 85-то коло е 417.210 денари. Фондот на добивки е 208.605 денари, а вечерва премијата на Џокерот изнесува над 4.800.000 денари. Сѐ е подготвено. Топчињата може да паднат токму во овој миг. Џокер, пријатели, ви посакувам многу среќа. Ајде да видиме кои ќе бидат вечерва среќните Џокер броеви. Првиот број на Џокерот е бројот 4. Вториот број е бројот 1. Третиот број е бројот три. Четвртиот број е бројот четири. Претпоследниот број е бројот два. И последниот број е бројот еден. 413 421. 413 421. Интересна џокер комбинација. За кратко ќе го имаме и неофицијалниот извештај од ова наше џокер извлекување. А овие броеви, драги мои, ни донесоа една петка вредна 60.303 денари. Честитки до овој среќен добитник. Со четири погодоци немаме добивка, но затоа со три погодоци имаме 23 добивки со вредност од 1212 денари. Со два погодока имаме 227 добивки со вредност од 123 денари и со еден погодок имаме 2306 добивки со утешна вредност од 30 денари. А во следното коло играта за џокер премија вредна над 4 милиони 830 илјади денари. Честитки уште еднаш до сите оние кои што си освоија добивка, честитки до сите оние кои што си освоија џокер добивка. Не заборавајте дека потребно е да се биде во игра постојано. Повеќе среќа, ете, ќе посакам уште еднаш на оние кои што можеби вечерва не се најдоа на нашата среќна добитничка листа во некое следно коло. Така што бидете со нас секоја среда и сабота во 20 часот на фреквенцијата на Канал 5 телевизија. Довидување од мене и од целиот тим на Државна лотарија. Останете на оваа фреквенција.